Дали и како ќе влијат најавите за новиот протест на Луфтханса во Германија, со оглед на тоа што оваа земја е наш најголем трговски партнер, импликациите врз економијата таму се одразуваат и тука кај нас, па на оваа тема имаме гостин ова утро. Го отвораме студиото со првиот гостин утринава, тоа е колегата Зоран Јордановски, кој што е експерт за случувањата и состојбите во Германија. Добро утро. Добро утро. Прво добре ни дојдовте, секогаш е чест да видите во нашето студио. Добро ве најдов, благодарам на поканата и да ги поздравам сите гледачи на македонската телевизија. Да, не можам да се сетам на друг колега или човек кој што го познавам од кој што е во контакт или бил во контакт со Германија да биде гостин на оваа тема. Протестот на вработените во Луфтханса е последниот во низата големи протести во несилната економија Германија. Кој протестира и против што или зашто во Германија? Денешниот протест е само еден во низата од протести во текот на изминатите месеци, особено интензивирани со почетокот на оваа година. На протестите на Луфтханза претходеа големите протести на земјоделците низ Германија, имаше и блокада во железничкиот сообраќај. Што значат за животот, за економскиот живот, но и за животот на граѓаните воопшто овие протести, најдобро зборуваат податоците, бројките со кои би отсликале величината на овие фирми, односно на оваа стопанска дејност кога е во прашање земјоделството, и фактите најдобро зборуваат за сами себе. Например, Луфтханза, ја споменавте како водечка авиокомпанија, најголема е во Европа, четврта во светски рамки, лета на 229 дестинации во 81 земја од светот. Има заедно во концернот Луфтханза, значи Луфтханза Груп, таму спаѓаат и други авионски компании, како Austrian Airlines, например, како Eurowings, како Swiss Airlines. Заедно имаат околу 700 авиони. Вкупно вработени 109.500. Сите овие бројки зборуваат како и податоците, например, за 101 милион превезени патници во 2022 година, за годишен промет од околу 33 милиарди. Сите овие бројки зборуваат за еден джин во германското стопанство и джин во меѓународната воздухопловна индустрија, така да кажам. Овој пат во низа од штрајкови се приклучува и персоналот на земја во кој ги обслужува патниците на Луфтханза. Штрајковите се организирани од синдикатот Верди. Штрајкувачите, односно Верди, како нивни предводник, бара зголемување на плати од 12,5% и тоа за краток временски период, за само 12 месеци, со оглед на високата инфлација што владееше особено во изминатата година, се остава простор да нема преголемо обезвреднување на платите на вработените. Барањата на воздухопловниот персонал, на персоналот на Луфтханза, како и на другите штрајкувачи, главно се врзани за условите за работа и за примањата. Тоа е типично за Луфтханза и за штрајкувачите, например, од железницата, додека состојбата кај земјоделците е малку поинаква. Земјоделците се во една релативно поволна економска позиција. Значи, во изминатата година остварија извонредни приходи. Тоа е дејност која опфаќа околу 1 милион вработени, заедно со придружните дејности, тоа се околу 4,4 милиони вработени. Тоа е практично секое 10-то работно место во Германија е врзано за земјоделството и за придружните дејности околу него. Се обработуваат 16,6 милиони хектари и има тенденција на окрупнување на фирмите, се намалува бројот на фирми, а се зголемува површините што ги обработуваат. Битно е дека во сезоната земјоделска, значи не календарска година, земјоделска сезона 22-23, една фирма, најчесто се тоа семејни фирми, еден семејен имот, една семејна фарма, остварила приход од околу 115.400 евра, што е одличен резултат. Сериозна бројка, па и за германските услови. Зошто тоа штрајкуваат? Штрајкуваат пред се поради песимизмот во однос на 2024 и изгледите за оваа година.
Пред време штрекува, значи? Пред време не, затоа што многу промени настанаа веќе во текот на јануари. Например, во текот на јануари отпадна бенефицираната цена на дизел горивото за земјоделците. Тоа и не е некоја сума што ќе ги погоди до толку битно, околу експертските проценки зборуваат за околу 1000 евра годишно штета по таа основа, од досегашните 7 на нормалните 19% од еночување на горивото. Но севкупно изгледите за оваа година се неповолни заради тоа што паѓаат во континуитет веќе цените на житарките, на маслодавните растенија, на млекото, дел од најважните нивни производи. Од март годинава на вистина ќе важат даночни олеснувања од 40%, но ефектот од тие мерки на владата ќе се почувствува дури во 2025 година, кога ќе дојде повратот на средствата. Затоа реков пред време, сваќајќи го германецот и како функционира, не сака да му се наруши комодитетот, туку сака секогаш да оди напред, сака секогаш да го движи она што се случува околу него и она во кое што е тој инволвиран, за разлика од некои други народи што ги познаваме, нели? Апсолутно. Колку е свесна германската влада за реалноста, за новиот поредок кој навистина почва да се случува, за социјалниот немир кој може многу лесно да ескалира, и што може германската влада да преземе околу се тоа? Германската влада е повеќе свесна за тоа што се случува, бидејќи не е ова нешто ново. Сега само расте притисокот на владата со зачестените штрајкови, се надоврзуваат еден на друг и го парализираат стопанството, го парализираат јавниот живот, штрајкот на железничарите, штрајкот на земјоделците, кога 1000 големи трактори ќе излезат на улиците на големите градови, се парализира, се враќаат. Во изминатите години, германското стопанство, и овој податок да го кажам, веќе практично 4 години работи во кризен модус на кризата од ковидот. Се надоврза војната во Украина, па се надоврзува сега војната на Блискиот Исток, за едно строго извозно ориентирано стопанство. Се тоа неповолни услови, меѓународните кризи, и тие директно влијаат и на кризите во стопанството, во економијата на Германија. Имајќи ги предвид последиците од меѓународниве кризи, германската влада во 2022 година донесе 3 пакети кризни мерки со кои требаше да ги растовари граѓаните, значи да им ги намали трошоците, пред се поради драстично зголемените трошоци на енергенсите. Војната во Украина придонесе многу за тоа. До тогаш главен снабдувач на Германија со енергенси беше Русија, ефтин газ, ефтина нафта. Сега главни снабдувачи се Соединетите Американски држави, Кувет, течни горива, други европски земји едноставно се бараа сите можни извори од каде ќе може да се пополни празнината што настана со откажувањето на договорите за испорака на нафта со Русија. Кај цената на газот, например, само за споредба, пред почетокот на војната во Украина, цената на газот што го испорачуваше Русија на Германија беше 4 пати поевтина од цената на газот што го извездуваа Соединетите Американски држави. За да се Германија е голем потрошувач, и тоа Германија е огромен потрошувач и главен фактор во кризниот модус во германското стопанство во секој случај се е цената на енергенсите прво, и второ слабоста на светската економија. Порастот на светската економија не оди или не се врати на стапките од пред кризата со короната, например. А како што рековме, за едно извозно ориентирано стопанство, како што е германското, кое има и суфицит во платниот надворешно-трговскиот биланс, слабоста на светската економија секако директно се одразува и врз слабоста на германското стопанство. Од есента минатата година се забележува не само континуиран пад на индустриското производство во Германија, туку се зголемува и континуиран пад на нарачките за германската индустрија,
Така што сето тоа заедно погледнато влијае значи на актуелната состојба и на мерките што владата мора да ги преземе. Споменав 3 пакети, можеби евентуално накратко да објасниме што се да видиме какви се импликациите на сето ова врз. Првиот пакет беше во февруари 2022 година, тоа беа 300 евра еднократна помош за германските домаќинства, значи по човек, не по домаќинство, не по човек. Пари што требаше да го амортизираат ударот од скокот на цените на енергенсите. При тоа беше и запрена една давачка за стимулирање на еколошко производство на струја, значи и на тој начин требаше да се намали цената на струјата. Де факто не се намали, туку се намали скокот на цената на струјата со тоа што таа давачка беше блокирана. 3 месеци подоцна во мај 2022 беше намален данокот на горива за временски ограничено, за само 3 месеци, но позначајно. Например, цената на бензинот беше намалена за 29,55 центи, на дизелот за 14,04 и така натаму. Беше воведена возна карта, така наречен Deutschland Ticket, за само 9 евра месечно можеше да се користат сите видови на превоз, освен авионскиот или поморскиот, возови без експресните ИЦ и ИЦ возовите, туку регионалните, локалните возови, трамваи, автобуси, сето тоа можеше да се користи на територија на цела Германија за само 9 евра месечно. Но и таа мерка престана да важеше само периодот од јуни до август 2022. Третиот пакет мерки во септември 22 намален данок на додадена вредност од 19 на 7% за газ и парно грејење. Покрај тоа, во јануари 23 беше ограничена цената на електричната енергија што се испорачува на домаќинствата за 80% од испорачаната енергија, само 20%, значи 80% беа фиксирани со државна мерка, само 20% беа оставени за по пазарни услови да се наплатува цената. Друго, зошто велам дека германската влада е уште колку свесна за сите проблеми со кои се соочува, не се тоа само штрајковите, не илустрација на тоа и овие преземени мерки, туку предупредувањето, раното предупредување што доаѓа од така наречениот ИФО индекс. ИФО е Институт за економски истражувања од Минхен. ИФО индексот е резултат на анкета кај 9000 раководни кадри од сите сегменти на германското стопанство и тие оценуваат два елемента. Ја оценуваат актуелната состојба на нивното предпријатие и ги оценуваат изгледите за наредниот период. Наспроти очекувањата на сите германски експерти, економски експерти, дека ИФО индексот ќе расте во јануари, значи станува збор за најнови анализи, тој опадна. Ова е ран предупредувачки индикатор за состојбите во стопанството во периодот што ќе уследи не само за актуелните, туку и за во наредните месеци. На подолг период ќе се почувствуваат ефектите. И овие анализи се од исклучителна важност во секој случај и во планирањата на германската сојузна влада, и тоа е уште едно предупредување за тоа што ја очекува владата и германската економија во периодот што престои пред нас. Ќе го земеме во предвид и факторот доселеници во Германија, кој што е силен фактор, кој што е фактор кој што многу влијае, пред се тоа е работна сила, кој што многу влијае врз економијата. Ќе го земеме и факторот дека Германија е една од топ 5 или топ 10 економии и индустрии во светски рамки, и сега како се тоа влијае врз македонската економија, врз македонското стопанство. Сега сте тука, живеевте долги години во Германија, сега го гледате она што се случува и тука кај нас го чувствувате директно. Како состојбите кај нашиот најголем трговски партнер, кој што консумира повеќе од 40, скоро 50% од нашиот извоз, како тоа што се случува таму ќе влијае тука кај нас? Прво, со оглед на тоа дека станува збор за македонскиот извоз, што го споменавте, скоро 50% од македонскиот извоз. И само да се дополнам, и многу нашинци работат во Германија. Тоа е земјата каде што најголем број на македонци се сконцентрирани како група од оние иселеници кои што функционираат. И се повеќе им се приклучуваат.
Значи, кога едно стопанство е во криза, а Македонија, македонската економија извезува на таа територија, во случајот во Германија, разбирливо дека тоа не може да остане без негативни последици. Не можам во моментов со конкретни податоци да го квантифицирам што тоа би значило, тоа веројатно многу подобро би го сториле од Македонско-германската стопанска комора, кои имаат поактуелни тековни податоци, но во секој случај перспективите, ако е претешко да речам, не се розови, сепак се надвиснува одредена сенка во однос на тоа што може да предстои. Во однос на работната сила од Македонија во Германија, македонци што живеат во Германија или оние што планираат да со оглед и на олеснувањата што се донесени во меѓувреме во Германија за да може да пристапи работна сила од странство, конкретниот случај од Македонија, веројатно нема да биде толку тешка целата ситуација со оглед на тоа дека Германија, барем во одредени сегменти на економијата, се соочува веќе подолго време со недостиг од работна сила. Прашањето е само за низината стручност и прашањето е за тоа од која област се тие луѓе што работат во Германија. Инаку, онаа голема бегалска драма од 2015-та, кога Ангела Меркел, тогашниот канцелар на Германија, ги отвори вратите, им посака добре дојде на луѓето од светот, кога влегува без никаква контрола 1 милион луѓе во текот на една година, тоа беше мотивирано колку од хуманистички аспект во секој случај, ако не и повеќе, беше мотивирано и од реалната потреба на германското стопанство од нова работна сила. Германското општество старее, природниот прираст е се понизок. И затоа се бара прилив на работна сила од странство. Грешката во проценките беше во тоа дека луѓето што ќе дојдат ќе можат многу брзо да бидат оспособени да преземат улога во германското стопанство, значи да се вложат себе си во одржување и на стопанскиот пораст на Германија. Напротив, доаѓа луѓе со различни нивоа на квалификации, несоодветни, без познавање на јазик, нивната подготовка, нивното преквалификување трае предолго или траеше предолго, така што тој фактор на доселеници повеќе се покажа како фактор кој на одреден начин го загрозува социјалниот мир, бидејќи многу општини, многу комунални власти се преоптоварени со бегалците од светот, не можат да излезат на крај со нивното сместување со материјалните трошоци, а премалку пак од тој контингент на луѓе можеше да се искористи за што е можно побрзо во најкраток рок да влезат во производниот процес.